Дами и господа, ни представува особена чест и задоволство да ви ја презентираме програмата на Македонската телевизија. Денот започнува со утринското кафе. Додека го пиеме, Македонија наутро не информира за денот кој ни предстои и алармира: разбудете се со нас. Но пред да зачекориме надвор од нашите домови, од метео ја дознаваме временската состојба која не очекува. Движејќи се низ улиците на нашите градови, го следиме ритамот на урбаниот живот, бидејќи ова е Македонија. Патот не води и во селата, каде што аграр ни ги открива највредните, кои што и го посветиле животот на земјата, а нејзините убавини се вистинска мистерија и предизвик за талкачи да ја истражат. И кога предизвикот ќе прерасне во инспирација за нашите уметници, заслужени со овациите кои ги слушаме во Витраж, тоа се луѓето кои не прифаќаат компромиси, чии песни се исплетени со топли емоции, испратени преку плетенка до најмилите кои се далеку од нас. Нашите души засекогаш ќе ги поврзува невидливата нишка на мудроста и традицијата, кои преку македонските народни приказни се пренесуваат од колено на колено. Во приказните секогаш уживаат најмалите, па за да имаме кому да му ги раскажуваме, време е за бебе. Додека на младите главна обсесија им е поп културата во Стисни Плей и Ало Вип, а во биографии ја бараат формулата за тоа како обичните луѓе станале звезди, со надеж дека и тие еден ден ќе заблескаат на најголемиот музички спектакл Евровизија. Возрастните пак засекогаш ќе ги носат во срце евергрините од скопските фестивали и од Провита постојано ќе учат нешто ново за тоа како да живеат здраво. Потребната гимнастика на нашите мозочни ќелии ни обезбедува квизот Круг на знаење, за да бидеме љубопитни како деца кои сега го откриваат светот и сакаат да знаат се, а најмногу сакаат да запознаваат нови пријатели во нашиот Ан. Во животот сите ние минуваме низ тунел, барајќи ја светлата точка на крајот од истиот. Гледате Тунел на Македонската телевизија. Би сакале и уште еднаш да се пофалиме дека најголемиот шоумен Игор Џамбазов ќе ни носи среќа во Џамбо Бинго. Здраво, народе! Од нова година па натаму, на прва на Македонската телевизија. Джиш, едва и чекам. Но пред се, ќе не води низ она што сите со нетрпение го очекувавме. Најголемиот проект досега – Танц со звездите. Па, дали сте за танц? Или сакате да заиграме заедно на теренот со најталентираните светски фудбалски имиња? Само за ваше лично навивачко задоволство ви ги пренесуваме двете најпрестижни европски клубски надпреварувања – Лига Шампиони и Лига Европа. Дел сме од трибините на македонските фудбалски клубови, сведоци на кроењето на нашата европска фудбалска иднина. Ја заменуваме тревата со паркет, во еден глас навиваме сложно за нашите јунаци, во кошаркарската елита на АБА лигата. Од кошот повторно сме на голот, каде што не чекаат лути противници во Лигата на шампионите и СЕХА лигата. А сега подготвени да стиснеме на газ, постигнувајќи екстремна брзина од 350 км на час. Влетуваме од спектаклот Формула 1 директно во гладиаторската арена. Во која не чека најпознатиот гладиатор, човекот кој нема милост во арената, непобедливиот Спартак, крв и песок. Остануваме во времето на римските освојувања, со историските спектакли од кои ќе ви застане здивот. Хиспанија и Империум. И тоа на општо задоволство, надсинхронизирани на македонски јазик. Но душите од минатото и понатаму не прогонуваат. Не верувавте. Сега погледнете и со сопствени очи во надприродно. Ви се наежи кожата од помислата
колку е неверојатно тенка границата меѓу реалното и имагинарното. Фриндж одамна ја премина науката и сега сме на територија која не ја контролираме ние, туку таа нас. Ни го следи секој чекор, ни ја чита секоја мисла. Менталист не значи видовит. Овој фраер само го забележува она што ние не се ни трудиме да го видиме. Исто како отпечатоците кои ги оставаме зад себе, за да бидат пронајдени од тимовите на една од најпознатите светски франшизи. Истрага на местото на злосторството, Лас Вегас, Мајами и Њу Јорк. Која е вистинската локација, ќе ни открие мапата. Таа не чека во ранецот на Дора, заедно со Диего да истражиме како пингвините од Мадагаскар конечно ќе побегнат од зоолошката градина. Покрај сите нивни гениални идеи, на помош им доаѓа и кунг-фу панда. Нека не ве залаже нејзината големина. Оваа панда се служи со боречка вештина. И кога атмосферата премногу ќе се вжешти, тогаш се зависи од супермоќите на детето Аватар. Среќниот крај не чека на морското дно Бикини, каде што ќе не засмејува единствениот сунгерот Боб Панталоновски. Но пред да дојдеме до крајот, ќе ви порачаме, ако животот е филм, ви посакуваме вака да изгледа вашиот живот. Сега, погледнете во Златниот компас. Дозволете да ве поведе во незаборавна авантура. Со последниот самурај на далечниот исток и да ви ја врати вербата во хероите, за кои мечтаевте како дете. Ќе откриете дека изад маската на Бетмен се крие човек ист како сите нас. Личност која знае како да биде храбра во моментите на неправда. И кога е вистинскиот момент за да се израмнат сметките. А можеби повеќе се гледате себе си како се возите во бесниот автомобил на лудиот Макс, со врвниот одметник каков што еднаш се раѓа. Но ако не сте сериозен тип, тогаш Джеки Чен е тука да го преврти вашиот живот наопаку, во големата брканица. Па ќе мора да се барате себе си со очи широко затворени, во мракот на системот кој не проголтува. Се до денот кога ќе преминете од другата страна на Матриксот. Тогаш, исто како и Константин, ќе мора да се борите со демоните во катакомбите на нашите души. А за крвопијците кои демнат во мракот, потребен е ловец од калибарот на Блейд. И сега мислиш дека само Супермен може да ја преживее оваа авантура? Не, ако се уште веруваш во магија. Хари Потер не е меѓу нас, но љубовта ја има таа волшебна моќ да ни даде сила да преживееме се. Па дури и професија од типот на адвокат на ѓаволот. Таа ги создава баладите кои сите ние често си ги подпевнуваме, дури и кога сме опасни момци како овој телохранител. Ви благодариме на вниманието. Останете со програмата на Македонската радиотелевизија. Започнуваме веднаш по рекламите.